Ждребувањето за двојките што ќе се сретнат во првото коло од новото првенство на реформираната втора фудбалска лига Исток, на кочанскиот второлигаш му одреди на стартот да биде домакин. Жолто-сините на стадионот Никола Мантов на 26 август ќе ја дочекаат екипата на Кожув од Гевгелија, која им е стар ривал. Со оглед на досега прикажаното во контролните пријателски средби, кочанскиот тим ќе има тешка задача да ги освои бодовите и да покаже дека нема да има само епизодна улога во втората лига. Првиот настап на нашата екипа во повисок ранг се очекува да биде повод по подолго време на стадионот да дојдат поголем број гледачи за да го бодрат својот миленик. Сепак, пред почетокот на првенството, нашиот второлигаш ќе има уште еден тест на подготвеноста со оглед што ќе игра во првото коло од надпреварите за Купот на Македонија. И во овој надпревар Осогово ќе биде домакин, а на стадионот во Кочани ќе гостува Штипска Брегалница. Нашите фудбалери ќе имаат тешка задача да ја прескокнат првата пречка, без разлика што Штипјани веројатно се демотивирани и играчки ослабени по испаѓањето од Прволигашкото друштво. Средбата со Брегалница ќе се игра в среда на 16 август. Во рамки на подготовките, викендов Осогово одигра уште еден контролен пријателски надпревар со новиот Прволигаш Академија Пандев од Струмица. Струмичани се покажа како цврст и сериозен противник и ги поразија домакините со катастрофален резултат од 8:0. Со тоа, од 5 одиграни средби во подготвителниот период, жолто-сините претрпеа 5 порази, а најтежок е токму последниот, на кој домакините беа целосно надиграни. Дека нема што да бараат против гостите од Струмица се види уште во првото полувреме, кога веќе губеа со 5:0, така што до крајот на средбата Академија Пандев го зголеми водството и докажа дека од годинава заслужено ќе се надпреварува во првата лига.